Газ има за наредните 2 недели. Државната ЕСАМ обезбедила газ за топланите исток и запад само за до крајот на ноември. Планот на државата изгледа цела грејна сезона да продолжи да ги држи Скопјани во неизвестност дали ќе имаат топли радиатори. Од ЕСАМ остануваат на ставот дека ќе набавуваат газ за кратки периоди со цел да се заштедела, бидејќи цената на газот континуирано паѓала. Набавката овој пат чинеше 1345 евра за 1000 нормален метри кубни газ. Во меѓувреме, топланите подготвуваат систем за работа на дизел гориво, спротивно на препораките од Министерството за животна средина. Топланите ќе продолжат да работат на природен газ во текот на грејната сезона како основен и најеколошки енергент за нивно функционирање. Во меѓувреме, системот технички се подготвува за тестирање на користење на алтернативно гориво дизел, како резервно решение за во случај во кој поради геополитички случувања во Европа гасот би станал недостапен на пазарот или би достигнал екстремно високи цени. Тестирањето ќе се врши по обезбедување на сите соодветни дозволи од надлежните институции и почитување на прописите за постапката. Првичните најави дека тестирањето за работа на дизел ќе започне од 15 ноември изгледа ќе мора да почека. Од Министерството за животна средина во телефонски разговор за Алфа информираат дека дозволите кои ги имаат топланите предвидуваат работа на природен газ, а како алтернативно гориво може да го користат мазутот или дизелот како втора опција, но единствено ако причината е недостаток на природен газ, а не поради високи цени. Моменталната дозвола која ја имаат топланите предвидува дека алтернативно гориво може да се користи во период од 10 дена под посебни услови и само во случај на недостиг на природен газ. Согласно европската регулатива, Министерството за животна средина и просторно планирање информира дека и за да се тестира работата на дизел, ќе треба да се издаде посебна дозвола. Од животна средина остануваат на ставот дека препорачуваат да се користи еколошки горива, но сите мора да бидат свесни дека треба да се најде решение за Скопје да не остане без парно грејење. Грејењето на дизел е загрижувачки за животната средина. Екологистите во неколку наврати алармираат дека ваквата алтернатива ќе го дозагади Скопје, кој онака се наоѓа на листата на најзагадени градови во светот. Минатата година Скопје беше меѓу 5 најзагадени. Позагадено беше во Индија.